Вонредно како акција го имаме превземено од страна на Дирекцијата за заштита и спасување во координација со Министерството за внатрешни работи и Државниот пазар, ДПИ во конкретниот случај. При изградба, секој објект должен е, и во конкретниот случај зградите, се должни да изработат елаборат, во кој елаборат ќе бидат точно прецизирани и ќе бидат прецизирани мерките за заштита од пожар, експлозии и опасни материи. Врз основа на таа застапеност на мерките се дава одредена согласност за добивање на дозвола за градба. При вршење на контрола од страна на Дирекцијата за заштита и спасување при стамбените објекти, ние вршиме во исклучителни случаеви, односно само на заедница на стан, доколку зградата поседува заедница на станари или стамбен управител, кои што се како правни лица, кои што се правни лица во кои што ние како сектор за инспекциски надзор конкретно вршиме на нив контрола. Не можеме да вршиме контрола на стамбени простории каде што ги нема заедницата на станари и стамбените управители, освен по судски налог, по судска одлука, и во тој случај самите станари се должни за одржување на системите кои што се предвидени во претходниот елаборат при изградбата на односната зграда.